драги учесници на фестивалот, почитувани присутни. Dear participants of the festival, dear guests. Гледката на преполниот амфитеатар и вашата желба масовно да го следите интернационалниот фолклорен фестивал Велес ми причинува задоволство и гордост што од година во година успеавме овој настан да го издигнеме на највисоко ниво. The sight of a crowded amphitheater and your desire to enjoy the International Folklore Festival Veles gives me pleasure and pride that year after year we managed to raise this event to the highest level. Овој простор деновиве беше цел еден свет во мало и најважно од се место на уживање, радост и дружење. This space these days was the whole world and most important place of enjoyment and companionship. Верувам дека и вие со задоволство ги проследивте настапите на нашите гости, ансамблите од Турција, Словачка, Србија, Романија, Полска, Украина, Австралија и Црна Гора. И се разбира нашите македонски ансамбли. I believe that you also watched with pleasure the performances of our guest ensembles from Turkey, Slovakia, Serbia, Romania, Poland, Ukraine, Australia and Montenegro, and of course our Macedonian ensembles. Велес има причина повеќе да се гордее поради вашата гостолюбивост, поради вашето широко срце и срдечниот прием на нашите гости. Veles has a reason to be more proud because of your hospitality, because of your wide heart and warm reception of guests. А тоа е најголемата вредност што може да има еден град, еден народ. That is the greatest value that a city, a nation can have. Затоа кратко ќе кажам, овој фестивал најмногу ви припаѓа вам, на граѓаните, и верувам дека заедно со вас во годините што следат ќе го издигнеме меѓу водечките во Европа. That's why I will say that this festival belongs mostly to you, the citizens, and I believe that together with you in next years we will raise it among the leaders in Europe. Уште еднаш им благодарам на основачот на фестивалот, Општина Велес, Министерството за култура и туризам, спонзорите, медиумите за поддршката и ве поканувам до година на истото место да уживаме заедно со домашните и странски фолклорни ансамбли. Once again, I thank the founder of the festival, Municipality of Veles, the Ministry of Culture and Tourism, the sponsors and the media for the support, and I invite you next year at the same place to enjoy together with the local and foreign folk ensembles. Со настапот на фолклорниот ансамбл Вила Зора од Велес, 19-тиот интернационален фолклорен фестивал Велес го прогласувам за затворен. With the performance of the Vila Zora Folklore Ensemble, I declare the 19th edition of Veles International Festival closed. Thank you.